Заложбите на членовите на Сдруженијето на оризопроизводители Бело Злато за решавање на проблемите на земјоделците од регионот конечно постигнале ефект. Повеќето состаноци што ги имале во Министерството за земјоделство наидувале на разбирање од надлежните, а во практика немало ефект, се досега, рекоа на пресконференција на која позитивно ја оценуваат одлуката за осетното покачување на субвенциите за оризопроизводството. Велат дека чувствуваат лична заслуга од постигнатото, откако добиле подршка во ресорното министерство. Побаравме со промена на власта, побаравме средба со актуелниот министер Николовски, ја остваривме веднаш. Тоа остварување веднаш се роди со едно исполнување за оризопроизводителите, трократок зголемување на земјоделските субвенции. Значи, како што беа до сега 600 денари, од сега 2400 денари ќе добие по единица површина, односно по декар. Значи, тоа е една од мерките која е, како да кажам, значи, добра за земјоделците, за оризопроизводителите. Тоа не е една и единствена, значи во секој момент треба да се реализира и давање на зелената нафта, која ќе го намали трошокот на оризопроизводството. Освен овие мерки, Борисов рече дека е задоволено и барањето за намалување на концесијата за користење државно земјоделско земјиште, а се воделе преговори со водостопанското претпријатие за намалување на висината на водниот надоместок. Исто така, додаде дека било договорено откупната цена за арпата да биде 25 денари од килограм. Тоа ќе се почитува ако преработувачите и откупувачите го купуват, да речеме, килограм арпа 18 денари, значи 7 денари ќе има Министерството врска да доплати до фиксната 25 денари. Борисов рече дека Сдруженијето Бело Злато и понатаму ќе работи на исполнување на барањата на земјоделците и решавање на досегашните проблеми. При тоа беше порачено дека е неопходно инспекциските органи да направат поголеми контроли при увозот на семенски и репроматеријали, како и да се проверува квалитетот на заштитните хемиски препарати против плевели.